Браќа и сестри, доаѓам во име свое и во име на мојата фамилија да споделам неколку мои размислувања кои што мислам дека ги делиме сите. Нашите причини 39 дена се, верувам, исти. Сите сакаме да живееме во унитарна заедничка држава во која што секој го почитува секого, меѓутоа без да наметнува, без да силува. Не можам да ги разберам оние кои што толку многу ја љубат полиглотијата за да згазнат врз достоинството на македонскиот народ. Секоја чест на оние кои што тие луѓе ги граделе како личности. Мене ми е апсолутно неразбирливо да некој толку многу сака да го силува македонскиот народ без никаква потреба, освен неговата лична потреба да задоволи одредени сценарија. Не ми е гајле. Не ми е гајле дали е тоа платформа од Тирана или од Вашингтон или некое село од Америка или некое село од Кина. Таа антимакедонска и ништо повеќе. Пред да продолжам понатаму, две работи мора јасно да ги кажеме, две работи за кои што не обвинуваат. Не сме овде собрани да заштитиме некои личности, како што посакуваат да не спинуваат. Баш напротив. Само едно покажуваме, дека сме достоинствени, дека имаме образ кој што ќе го чуваме, дека нема да дозволиме без разлика какво е сценариото, странско, комшиско, поддржано од домашни или странски. Не. Ова е наша земја. Ние овде диктираме. Наша земја. Она што сакам да ве замолам да го направите сите во наредните денови, а нешто што одамна го изгубивме, е дијалогот. Имате околу нас комшии, наши драги пријатели што можеби не размислуваат исто. Мора тој дијалог да почне некаде. Нека почне на скали, пред влез во канцеларија. Дијалогот ни е неминовен. Од последните избори излеговме најподелени од било кога во нашата историја. Тоа е нешто што не смееме повторно да случиме да ни се, повторно да овозможиме да ни се случи. Поделеноста е она што не убива. Така да ве молам, секој момент што го имате, обидете се со вашите комшии, со вашите пријатели, кои што можеби не размислуваат како вас, меѓутоа не значи дека не се патриоти. Влезете во дијалог. Со отворено срце, простете си одредени работи кои што можете да си ги простите. И чувајте го родолюбието. Вие сте последниот беден во моментов во оваа држава. Да живее Македонија, да сме сите живи и здрави, да живее претседателот Иванов. Ви благодарам.